Часовите по филозофија и логика беа излез од она секојдневие што го имавме во училиште и навистина се прашував зошто само во четврта година ги имаме и зошто само како изборни предмети ги имаме. Сите други предмети кои што ги изучуваме се базирани на факти и никогаш не ни интересирало да прашаме зошто некои од работите се случуваат, туку само знаеме дека треба да ги научиме тие работи и да бидеме испрашани со што ќе добиеме оценка. Но овие часови јас никогаш не сум се чувствувала како да треба да научам за да добијам некаква оценка или да се докажам себе си колку знам, туку сум одела со задоволство, затоа што секој час бил ново поттикнување нашиот разум да размислува. Овие се клучни предмети за развојот на размислувањето на било кое дете, поради тоа што доаѓа до момент каде што детето треба да разговара на било која тема, да е способно да прифати критика, да е способно да прифати различно размислување. Секој час професорот имаше различна иницијатива, или вежби индивидуални, или во група, на пример дебати со соучениците, да си споделиме различно мислење, па да се ставиме во очите на другиот, како тој ги гледа работите различно од нас.